Штип во сабота за прв пат ќе биде домаќин на еден пливачки митинг во организација на пливачкиот спортски клуб Челични. Па еве, после низ години по ред, Штип повторно живее за пливањето. Овие деца, пливачки спортски клуб Челични, значи, успеавме да смогнеме сили да направиме еден пливачки митинг кој што ќе собере од 120 до 150 дечиња од Скопје, од Битола, од Прилеп, од Охрид, од Струга, од Куманово и секако, нели, нашиот состав. Митингот ќе содржи ревијален и натпреварувачки дел. Ќе имаме ревијален дел, кај што дечињата кои што ја извршуваа обуката ова лето, ќе имат две трки со пловки и оние стандардни 50-метарски во краул, градно, грбно и делфин. 100-метарските исто ќе бидат во истите категории и за една анимација на нашиот дел, нели, за пливањето во Штип, ќе имаме и штафети, како во мешан состав, две девојчиња и две машки, така и во поединечно. Од Челични се надеваат на помасовно присуство. Ќе имаме квалитетна програма која што еве ќе биде збогатена и со присуство на луѓе од општината, значи очекуваме и градоначалникот да дојде за дел од нашата поддршка. Пливачки спортски клуб Челични ги повикува сите граѓани да дојдат во сабота во 10 часот на градскиот базен. Сметам дека треба да биде помасовно, бидејќи Штип е град на пливањето, Штип е град на спортот и се надевам дека еве ќе ги слушат овие работи нашите сограѓани и ќе дојдат за поддршка на нашиот клуб. Распливот на пливачите ќе започне од 9 часот, а свеченото отворање на митингот е планирано во 9:45. Митингот е според стандардите на ФИНАЛЕН и правилникот на Пливачката федерација на Македонија.